Сезонава почна, гледам луѓево, сите зборвет политикава, али биле Брисел, али се договориле, али не се договориле, странци ќе посредувале, ова ќе праеле, ќе било вака, ќе било онака, нишчо, бе, нишчо, све странци, па странци. Шо е да странци, бе? Странски инвеститори, странски, шо странски, ние не знаеме да инвестираме. Само странци ќе биде тоа. И Брисел ќе одат, ќе прават така. Глупости, мислам, шо е тоа, ој не Брисел. Колку коштат хотел Брисел, знаеш ли? Шо не дојде Охрид овде. Знаеш колку е лира, колку, шо, ние немаме хотел? Шо немаме ние? Шо е тоа Брисел? Брисел, е комисија. Шо ние немаме комисија? Добро, може немаме комисија Охрид, ама имат езеро, имат кајче. Не може да се договорат, не може. Клај ги во кајче и стај му ја пентата, пушчи ги тамо на сред езеро, додека не се договорат, немат враштање. Нека се удавет тамо, бар ќе се знае шо е. Немат враштање. Ако не можат они решение да најдат, па имат бе овде, имат интелектуалци бе, па имат луѓе, менаџери бе, хотели бе, тоа. Ево, на пример, кај мене на рецепција, знаеш како е? На смени се работат бе. На смени. Ќе ги клам, они беа четворица, ќе ги клам бе секој, по две смена, секој ќе го клам. Два дена прва, два дена втора, два дена трета, два дена слободен. За сите ќе имат работа. А што се дал ти за овој 24/7, 24/7, 24, па земи душа бе, одмори малу, пушти и други да работат бе. Тоа е. Има ти кај нас капацитет бе, треба си техник, ох, да. Види ова. Охридска среша. Нема хубаво. Бриселска среша си чул? Не си чул сигурно. Веќе чуеш, море.